Бендерска, во самата кампања што ја имавте со движењето Знам, рековте дека подитно да се вратат укинатите одредби од кривичниот законик со кого власта и тогашната опозиција, а сега власт, си се само амнестира. Како иден потенцијален министер за правда, дали може би ова ќе го реализирате? Па дозволете, мислам, чинам дека по трет пат остро ќе ја демантирам оваа вест. Која? Дека сум можен кандидат за министер за правда. Зошто? Затоа што Движењето Знам на вистина располага со вонредно квалитетни кадри кои ќе можат да одговорат на функциите што би ги добиле и повторно ќе го користам зборот во евентуалното учество за влада, ќе ми дозволите, додека не се донеси одлука пред партиските органи, согласно статутот на Движење Знам, не можам да тврдам со сигурност дека тоа и ќе се случи. Во петок се закажани нашите органи и во петок се разбира со званично сообщение. Ке сообщиме и пред јавноста нашето идно, повторно ќе кажам, евентуално учество и партиципација во владата на мандатарот Христијан Мицковски. Прво, не сум правник, така да позицијата министер за правда, токму во овој случај, каде што говориме, самите кажавте, на историско ниско ниво на доверба во правосудниот систем и ресор каде што ќе треба темелни реформи. Кога зборувам темелни, на вистина, нов рестарт на цел правосуден систем, нема да го водам јас, но ќе го води човек со цело своје искуство и капацитет ќе се посвети. Што значи дека Весна Бендерска нема да биде министер за правда? Весна Бендерска, никош не сакам за себе да зборувам во трето лице еднина, е дипломиран психолог, имам искуство во законодавниот... Да, три мандати, овој ви е четврти. Но моје лично убедување, па и дел од програмата на Движењето Знам, беше вистинските луѓе на вистински места. А кога зборувавме за нашата визија за Македонија како самоодржлива држава, тоа не беше само во однос на производство на храна, вода и енергија за собствени потреби, туку и користење на севкупниот човечки потенцијал со кого располага Македонија. Го имам тој став и како личен, го промовирам и презентирам и како став на Движење Знам. Така да идниот министер за правда ќе биде докажан правник со потребно искуство да ги понесе и води реформите што ќе следат.